А Сдруженијето за поддршка на Јохан промовираше песна Испод со што уште еднаш покажува дека и во најтешките мигови кога Јохан ја очекува пресудата по жалбата, тие се со него. Наташа Гркова Петрушевска. Ослободителна пресуда за Јохан на 19 месецов очекува неговата одбрана. На последната јавна седница во Хаг, образложувајќи ја поднесената жалба за изречената 12 годишна затворска казна, одбраната изнесе аргументи кои говорат дека Трчуловски воопшто не е одговорен за полицијската акција во Љуботин во 2001. Акцијата била легитимна и во меѓународното право не се смета за воено злосторство. Случајот Љуботин има локален карактер и треба да се процесуира во Македонија, сметаат адвокатскиот тим Апостолски Дершовиц. Јохан Трчуловски издржува 12 годишна казна затвор под обвинение дека извршил воено злосторство, убиство на тројца цивили и дека ги прекршил законите и принципите на војување. Во Шевенинген од 16 март 2005 година, кога по барање на Хашкиот трибунал од Македонија беше екстрадиран во Холандија. Ослободителна пресуда чекуваат и неговите најблиски. Нашето здружение на граѓани за поддршка на Јохан се до 19.5.2010 година секој ден има активности со кои ќе се потрудиме на некој начин да помогнеме во се она што не очекува. Промовирана и песна за Јохан, искажувајќи ја поддршката што му ја даваат. Ова песна ќе поткрена чувство на секој македонец, преку песна да не го заборавиме и се надевам поскоро ќе го видиме и преку своето семејство. Ние македонците треба да видиме конечно едно свесни за се тоа, како се браниме со стената сега. Спотот е снимен во родното село Љубанци. Далеко во туѓа земја, во темни затвори.